Денескаво бекстејдж. Дарко Панчев за играта на младите. Значи постигна најголем успех во фудбалот на територија на Македонија затоа што за жал овие 25 години ни една селекција никаде не се пласира и со самото тоа историски успех. Меѓутоа јас лично им посакувам најголемиот успех да им биде таму на Европското првенство. Трка над сите трки. Ова е специфична тим билдинг трка наменета за тимови составени од вработени во македонските компании. Идејата е спонтана, а од друга страна и природна и необходна во смисла на тоа дека трчањето веќе станува се попопуларно. Бекстејдж преглед. Какви форми на тим билдинг постојат? 16 часот и 30 минути. Не пропуштајте.